Заедно со колегите од прва година направивме истражување на тема зашто младите се иселуваат. Истражувањето се однесуваше на деца од 15 на лица од 15 до 35 години. Анкетниот лист содржеше повеќе прашања, од кои акцент ставивме на прашањата која е клучната причина зашто младите се иселуваат, дали тие се стремат кон трајно или привремено иселување и доколку би имале можност да се иселат, во која држава би се иселиле. Сите тие податоци ги обработивме и еве денес сите кои што сакаат има можност да присуствуваат на нивното презентирање кое што го направивме од наша страна. Главната причина е економската состојба во државата, како и политичката криза. Најомилена земја се Соединетите Американски држави и Германија. Континуирано на правниот факултет, предходно во рамките на Центарот за правно политички истражувања, сега и во рамките на предметот социологија на правото, заедно со студентите од прва година, спроведуваме серија на истражувања на различни теми. Оваа година спроведовме истражување кое што има лонгитудинални аспекти, односно тоа е анкетен прашалник кој што е идентичен на анкетни истражувања кои што сме ги спроведувале во 2014 година и 2018 година и сега 2022 година, што значи на период од 4 години и можеме да проектираме веќе некакви тенденции и проекции, можеме да видиме. Истражувањето се однесува на младите, кои што се на возраст од 15 до 35 години и се наоѓаат во рамките на источниот и централниот дел на државата, значи и предходните истражувања се однесуваа на иста целна група. Од самите резултати на истражувањето можеме да ги видиме главните причини, првим да видиме која е тенденцијата за иселување. Можам да забележам слободно дека во перцепциите на младите тенденцијата за иселување се намалува, иако мнозинството на младите над 50% се уште би сакале да заминат надвор од државата, но тоа е веќе намалување за разлика од 2014 година кога имавме речиси 80% од младите кои што сакаат да заминат надвор од државата. Ги имаме, се разбира и причините, имаме прашања кои што се однесуваат на карактерот на иселувањето, односно дали тежнеат кон трајно иселување или кон привремено иселување. Околу 15%, значи континуирано ни сите анкетни прашалници, околу 15% од младите тежнеат кон трајно иселување, значи тука немаме некоја осцилација. Во делот на карактерот на иселувањето, економскиот фактор се уште доминира, иако тој фактор се намалува и сега можеме да забележиме зголемување на друг фактор, зошто младите би оделе, би патувале надвор државата, а тоа е факторот туризам, односно туристички патувања и посети на други држави, што значи дека постојат одредени предвижувања, би рекол и во самата држава, во Република Македонија, кои што ги менуваат перцепциите на младите, и наведуваат на тоа дека може би младите постепено ќе го намалат тој процент на иселување, барем во нивните перцепции кои што ги имаат и кои што можеме да ги видиме во анкетните прашалници. Најпопуларни дестинации во континуитет остануваат да бидат Соединените Американски држави, Германија и Швајцарија, со тоа што кај последното истражување Швајцарија е значително намалено, меѓутоа одскокнува од другите држави. Најголема прогресија, иако заостанува зад Германија, Швајцарија и Соединените Американски држави, има тенденцијата за миграција или патување во Италија. Нешто што, или дестинација која што беше популярна во овој регион на Источна Македонија, може би пред 20-тина години, потоа благо исчезна, би рекол, други држави беа популярни, сега Италија повторно се враќа во жижата на популярноста на младите, како посакувана дестинација во која што би сакале да заминат. И ги видовме факторите кои што влијаат за младите да се врзат или да останат во државата. Семејството дефинитивно останува клучен фактор кој што ги поврзува младите со самата држава или со регионот или со локалната заедница и тоа е факторот кој што придонесува младите сепак да се задржат и да останат тука или доколку се иселат, потоа и повторно да се вратат и ги да ги одржуваат врските со самиот регион, држава или град од кој што потекнуваат. Значи, недоволната економска развиеност, иако тој фактор се намалува. Значи, можам да забележам, например, 2014 година, ако речи си 60% од младите, меѓу 50 и 60%
би се определиле за овој фактор, сега веќе тој фактор е некаде околу 38%, меѓутоа доминира во однос на останатите фактори, се разбира и политичката нестабилност, превирањата во државата, неизвестноста се некаков фактор кој што влијае врз младите, но економскиот фактор за очекување, и тоа би го поставили како теза пред проведување на самото истражување, се потврдува како теза. Ви реков, иако се намалува во рамките на перцепциите, сепак доминира. Ќе зборуваме на тема влијанието на мас медиумите врз младите. Ние сме поделени во два тима, тимот на афирмативци и тимот на негативци, при што тимот на афирмативци ќе зборуваме за позитивното влијание на мас медиумите врз младите, додека пак тимот на негативци ќе зборуваат за негативното влијание на мас медиумите. Под мас медиуми најобично спаѓаат дневните весници и магазини, радиото, телевизијата и интернетот. Најмедиуми од младите експлоатиран се интернетот, при што социјалните мрежи Инстаграм, Фейсбук, Ютуб,